Уште со првото ѕвоно градоначалникот на општина Кочани ги посети двете општински средни училишта Љупчо Сантов и Гошо Викентиев, каде на просветниот кадар и на новите и средношколците од повисоките класови им посака да се стекнат со богатство од знаења и да постигнат што подобар успех. При посетата на петте основни училишта Крсте Петков Мисирков, Никола Карев, Малина Попиванова, Раде Кратовче и Свети Кирил и Методи, тој се увери во подготвеноста на училиштата да ги прифатат учениците и да го започнат образовниот процес во оптимални услови. Градоначалникот Папазов ја искористи оваа прилика, освен на учениците, да упати честитки и до наставниците и до вработените во образовните институции по повод првиот ден од новата учебна година. Притоа порачувајќи им дека се клучот на квалитетно образование и дека од нивниот ангажман зависат постигнатите резултати кај учениците, кои треба да се изградат во силни индивидуи, кои треба да бидат движечката и интелектуалната сила на општината и државата.